Ајде. Недела 2022. Река Лепенец. У карпите таму, скрос од друга настрана. Звукот вика деки да го слушаме. Врчено горе. Леле. Ајде публика. Кај бе врвот? Оп, се тегне се витка. 12-ка конче. 12-ка конче, ама мораме полека. Каде е тапата, дали ќе излезе? Ете ја. Предпоставуваме мрена. Предпоставка е тоа само. Контрирај, деки. Контрирај, ке ти отиде у срт доле на спадот. Контра, контра. Ете, од таму, од другата страна. Охо-хо! Тука е, тука е. Добро, добро, држи. Ај бе, мајсторот. Мајсторот се знае кој е. Му го знае, по гласот се слуша. Не е дотера, најде, не го снимам мајсторот. Кекај, отиде, карпат. Ова е мрена. Ова 300 грама кркушка. Како рече, колко е кркушка од 300 грама? Сврти му контра. Охо! Сврти му контра, бе? Не, бе, мора да се умори. 12-ка конча имам друга. Се појави мрена. Да, бе, да, мрена е по тегнењето, ја одма видо. Не можам, што да ја прам. Сврти го контра само. Ја видо? Да, бе, да. Се појави. Ете, таму на другата страна. Ако покажам зум... Не, зум, не ставам. Малку да видиме, еве, се почна малава да се дава. Контра, контра, контра. Ке ти отиде надолу. Нека иде. Добро е, тука е. Иди нагоре, вамо иди. Веќе 2 минути, од кои 15 секунди не снимавме веќе, додека се припремиме. Иде надолу. Не, не. Стој ти таму, не иди по неа. Не иди по неа, кај ке идеш толку надоле ако отидеш? Ке се вратите. Ке мавнам со камен сега да ја вратам. Чекај, кај е ден? Еј, кај си бе? Па, 300 грама. Отиде. 300 грама. Не ја гледам каде е тапата. А, у карпа. Ете, ја гледам. Стој таму. Да не влезе у карпа, бе. Ете, аке. Тргна па каменот. Не ја запиња и не ја запиња. Ова е кефа. Нека трае. До кога? Пак ја отиде од другата страна, еј. Овие минути се више, не се секунди, еј. 300 грама, 300 грама. Кркушка. Уба. Тапата, бе, етеа точка една се гледа. Кај си? Крени рака, поздрави ги гледачите. 300 грама. Конче? 12-ка. Набојни. Јадиче? Ситно. Риба? Тапа, гранче. А риба? 0,7. Риба, кркушка, 300 грама. Преку кило. Кркушка, од кило. Ајде, кукло. Ете, се појавило горе. Ајде, како се бајле, може да изнади време. Е, сврти ја од таму на широкото, сврти ја контра навака. Она команда, друга. Ако ја дадам сила... Да фрлам и јас со моја, ба да закачам. Да, имам сила и ќе влезам напред. Не, нема потреба. Ке си пушти таја самот.
Не може вечно да трае ова. Е, 5 минути е више. Не, не, не ја запиња. Се гледа дека нема сила веќе, се пушта. Е, од таму седи. Ете, так, так. Немаш доволно простор. Еве, овде е пред мене. Полека, ќе даде уште еден отпор сега, кога ќе излезе. Сврти ја. Да бе, да, тука е на крај. Чекај, не, не, тука знае да на карпите пази. Чекај, стој, стој, стој. Еј! Деки, да знаеш кај е фатена, да знаеш кај е фатена, има да се чудиш како до сега си ја држал и излегла. За перк. Кај е јадицата? Затоа таа и толку имала сила, уште поише. Браво, мајсторе. Кејфот е направен? Ајде. Ајде, зарно зубо. 300 грама назад. Мала е.